Тетовската публика ја наполни салата во Музеот на Тетовски крај во поранешниот дом на АРМ, за да ја проследи комедијата „Повеќе среќа следниот пат“, во изведба на театарот „Замка“, Зеленски аматерски театар од Хрватска. Комедијата беше изведена на кајкавски дијалект на кој зборуваат гостите од областа Пригорје. Претставата е работена по текст и режија на Штефица Фањек. Организатор на гостувањето беше Македонско-хрватското друштво. A ovo je priča o jednom našem iseljeniku koji živi u Njemačkoj. Ima sina starog 35 godina, neudanog, i on želi da mu se sin oženi i dovede ga u svoje rodno selo gdje bi mu želio naći domaću curu. Da li će u tome uspjeti, to će vidjeti večeras naši gledatelji. Naše društvo je prvi puta u Makedoniji i jako smo zahvalni Makedonsko-hrvatskom društvu koje nas je pozvalo večeras da proslavimo zajedno s njima 20-godišnjicu njihovog postojanja. Jako su nas lijepo ugostili i nadam se da ćemo im uzvratiti mi iduće godine u Zelini. Вечерва во Тетово имаме честа да ги имаме како гости Театарот „Замка“ од Загребачка жупанија, точно по повод 20 години од основањето на Македонско-хрватското друштво тука во Тетово, кое што се основаше на овој ден пред 20 години. Станува збор за една комедија која што за прв пат се поставува во Македонија, инаку е победник на минатогодишните смотри на театарските аматери во Загребачката жупанија. Станува збор за театарска претстава која што брои околу десетина театарски актери кои што се вклучени во самата театарска претстава. Па можеме да кажеме дека слободно, навистина, станува збор за еден голем интерес, позитивно, нели, сме изненадени од посетеноста на овој настан, што ете ни дава, да речеме, една дополнителна мотивација и после 20 години да продолжиме да го работиме тоа што го работевме и досега, тоа е едноставно да работиме кон зголемување и кон унапредување на културниот живот во Тетово и воопшто во Македонија. Зелинскиот аматерски театар „Замка“ постои од 1993 година, а има успешни остварувања во Хрватска и надвор.